Македонските фудбалски прволигаши наместо во недела натпреварите од редовното 23-то коло ќе ги одиграат утре сабота. Македонската репрезентација од 20 март ќе има подготовки за квалификацискиот натпревар за Светското првенство во Русија со репрезентацијата на Лихтенштајн, кој ќе се одигра на 24 март, а на 28 март ќе се одигра пријателски натпревар со Белорусија и затоа доаѓа до ова поместување. Екипата на Брегалница очекува нова тешка задача, ако се има во предвид дека на градскиот стадион во Штип ќе гостува екипата на Шкенди од Тетово. Главен судија на овој натпревар ќе биде Далибор Ѓурѓевски од Куманово, прв помошник ќе биде Орце Стевковски од Кратово, втор помошник Саше Тошевски од Скопје, а четврти судија ќе биде Стојанче Стојанов од Штип. За контролор е делегиран Драге Стојановски од Куманово, а делегат ќе биде Крсте Даниловски од Скопје. Еве ги комплетните двојки за ова 23-то коло. Победа Шкупи, Брегалница Шкендија, Работнички Силекс, Ренова Пелистер и Македонија Ѓорче Петров Вардар. Сите натпревари ќе се одиграат во сабота, 18 март, со почеток во 14 часот.